ако некој се чувствува навреден, секако дека ќе се извинам, повторувам, мојата конотација не беше во една насока. Се разбира дека не можам да си дозволам такво нешто. Јас сум прво директор на институција, но пред се човек. Како човек, доста ни беа убивања, разорување и нетрпеливост. Сакам утре, кога моите деца ќе отидат во град, имам 14 годишен син, 15 годишна керка, да се вратат безбедни. Сакам сите деца во целата држава да бидат безбедни. Ваквите меѓуетнички состојби, ако ние не ги јавно изменаджираме, може да предизвикат младите да се испотепат помеѓу себе и некој дете да настрада.